Советот за развој на Пелагонискиот плански регион денеска ја одржи 14-тата седница, на која градоначелниците на општините кои се дел од овој совет разгледа и усвоија неколку извештаи, како финансискиот извештај за 2015-та година на Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион, како и извештајот за реализација на програмата на планскиот регион. Беа разгледани и усвоени две информации. Информацијата за проектите кои што се поднесени во рамките на програмата за рамномерен регионален развој на Република Македонија за тековна во 2016 година, како информацијата за текот на реализацијата на проектите одобрени во рамките на програмата за поддршка на руралниот развој кои што се реализираат во моментов, а се од програмата за рурален развој од 2015 година. На седницата градоначелниците ставија посебен акцент на учеството на Центарот за развој на регионот во проекти во рамките на програмата за прекугранична соработка. Главниот фокус во овој момент на градоначелниците и на службите во регионот се ставени врз тоа како да се обезбедат што повеќе проекти, како да се обезбедат што поквалитетни проекти со кои што би се аплицирало и кои што би се добиле во рамките на прекуграничната соработка. Во текот на оваа година, општините од Пелагонискиот регион добија 6 проекти од програмата за рамномерен регионален развој. Правиме напори, доколку се создадат услови и останатите уште 2 проекти со кои што ги аплициравме преку Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион, а кои што беа на некој начин одбиени да се најдат во конкуренција заради новосоздадените услови. Во изминатата 2015 година, Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион реализираше над 20 проекти, за кои беа искористени средства во висина од над 1,3 милиони евра.